Аудио-видео серијал од приказни за деца насловен како Авантурите на мечето Тиди. Освен Тиди, тука се и неговите најдобри другари. Убавата принцеза, малото зајаче и роботот. Златокусата принцеза на играчките. Секоја ноќ, кога мечето Теди потонува во сладок сон, започнуваат неговите возбудливи авантури. Така беше и вчера. Кога Теди ги затвори очите, се најде покрај трпезариската маса. На масата, во една голема чинија, имаше две банани, четири јаболка и шест круши. Теди долго време размислуваше што да одбере. Бидејќи сите овошја му беа омилени, тој реши да земе една банана, едно црвено јаболко, едно зелено јаболко и три круши. Мене искрено ме загрижува прашањето дали Теди може да изеде толку многу овошје во еден оброк. Ајде да видиме колку вкупно парчиња овошје има во чинијата на Теди. 2, 4 или 6? Браво! 6 е точниот одговор. Една банана плюс 3 круши плюс 2 јаболка се вкупно 6 парчиња овошје. Но Теди имаше план. Откако изеде една банана и една круша, со овошјето што му остана, отиде во собата со играчки. Таму седна покрај големиот дворец во кој живееше златокусата принцеза. Сакаше со неа да го подели овошјето, но не можеше да ја пронајде. Во дворецот имаше многу соби. Размислувајќи како најлесно да ја најде, Теди ги затвори очите. И тогаш... Уф, пред него се појави големиот змеј. Теди не се исплаши. Тој и змејот се најдобри другари. Змејот му рече: Јас знам каде е принцезата. Навистина? Да, ќе се појави кога ќе изброиме до 10. Договорено. Ајде да му помогнеме на Теди да изброи до 10. Само што избројаа до 10, убавата принцеза се појави. Теди беше пресреќен, а принцезата праша: Дали знаеш на што наликува крушата, а на што јаболкото? Теди се замисли. Другарчиња, помогнете му на Теди. Токму така. Јаболкото наликува на кругот, а крушата на триаголникот. Кога имаш другарчиња за да ја споделиш и ужинката и играта, тогаш се е позабавно. Теди ги отвори очите. Надвор беше убав, сончев, есенски ден. Се гледаме во следната авантура.